Работниците од регионалната единица комунална хигиена при Тетовското комунално претпријатие денес нема да го собираат отпадот во градот. Протестираат затоа што платата им доцни и до 4 месеци. Револтирани се затоа што со години немаат редовни примања, немаат ни здравствено осигурување, а условите во кои работат се нехумани, стари бараки кои прокиснуваат кал до колена. Пред околу 2 месеца работник при несреќа на работното место изгубил два прста на раката, па кога одел по болници морал да плаќа приватно. Нема осигурување, кај беше само све приват платиме. Пола работници се болни. Кој ќе отидат на лекар, нема здравствено осигурање, не може да земе апчиња, не може да иде на лекар. На пример, по 2-3 месеци, 4, сега може да замислите што, и нарочито во оваа криза. Сите цени се покачиле. Па дадоа тие ветувања, ќе даваат и па ништо. На вонредна седница на Советот беше усвоена одлука за доделување финансиска помош на ЕКП Тетово за плати на лицата со договор на дело. Градоначалникот вели дека не се исплатени поради административна грешка. Се работи за некои грешки во системот за плаќање, затоа што согласно одлуката на Советот, тие обврски се превземени од општината за се платат, но имало некои проблеми во трезорот за реализација на тие плаќања, се работи на расчистување на тие проблеми. Значи, се работи за закаснување ден-два, се надеваме дека ќе има разбирање од вработените и исто така во разговор со трезорот бараме начин како сите заостанати плати согласно одлуката на Советот да им се исплатат. Значи, се работи за изнаоѓање на решенија, не дека нема да може да се исплатат. Само за договорите на дело, вработените продолжуваат да ги плати јавното комунално претпријатие. Платите на редовно вработените. ЈКП Тетово има долг од над 10 милиони евра и тоа претставува проблем за работењето, поради што е најавена поделба на неколку дирекции.